Реорганизација на паркиралиштата, поставување на катни гаражи и поставување на монтажни гаражи на едно ниво. Примерно, потегот позади Бисер, потребно е да се реорганизираат паркиралиштата, да се прошират. Второ, поставување на катни гаражи во пределот на Стар аеродром, помеѓу улиците Рудичаевац и Владимир Комаров, како и во пределот на Мичурин. И трето, поставување на монтажни гаражи на едно ниво, и тоа во потегот од Хотел Русија до Хотел Хилтон, како и на локации каде што е тоа планирано. Едносмерни улици во Стар аеродром и Мичурин, систем со кој што ќе овозможиме побезбедно движење на возилата, поуспорен сообраќај, побрз проток на сообраќајот и инстантно нови паркинг места од 500 до 800 согласно студиите кои што ги имаме направено. Дополнително воведување на зонско паркирање во делови на аеродром каде што е неопходно, имплементација на системот Безбеден град кој што го најавува Министерството за внатрешни работи, како ќе помогне во побезбеден сообраќај и секако пуштање на оние сообраќајници, односно мостот кој што се наоѓа помеѓу аеродром и Гази Баба, кој што треба да биде уште едно издишување од аеродром во оние rush hour или часови кога има најголем сообраќаен метеж.